Денеска, по повод празникот 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, заедно со Општинскиот комитет на Тетово, организиравме полагање на свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата. Пред 31 година, на 8 септември, значи на овој ден, се случи еден голем настан. Се организираше референдум на кој што народот во огромен број, масовно, повеќе од 97%, се изјасни за самостојна и суверена Република Македонија. Ние денеска, 31 година после тоа, имаме можност да живееме во слободна и независна држава, благодарение на тоа изјаснување кое што тогаш се случи. Токму затоа ние секоја година го одбележуваме овој голем празник на Република Македонија, голем празник на сите граѓани на државата, затоа што овој празник претставува еден поттик за сите нас дека треба да работиме што е можно повеќе, за да обезбедиме и понатаму Република Македонија да остане самостојна, суверена и независна. Токму можеби ова се поклопува и со иницијативата која што ја поднесовме како ВМРО-ДПМНЕ до Државната изборна комисија за отпочнување на референдум на кој што народот ќе може да се изјасни дали е за или против штетниот договор со Република Бугарија, и токму можеби се поклопуваат овие и коинцидираат овие историски настани тогаш и денеска, и се надевам дека, ете, народот ќе има можност уште еднаш да се изјасни, да каже дали сака да живее во Република Македонија која што се движи гордо кон Европската Унија како што доликува, како што тоа го има можност и другите држави од Европската Унија, или пак омаловажена, понижена и, да речам, недостоинствено кон Европската Унија. Инаку сакам да искористам нормално и оваа прилика на сите граѓани на Република Македонија да им го честитам овој голем празник, 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија.